По осум месеци од денеска граѓаните ќе можат да се движат без маски на отворено. Се укинува мерката за задолжително носење маска на отворен простор, која што стапи на сила во октомври минатата година. Граѓаните не го криеа задоволството од укинувањето на мерката, како што велат, едвај чекале да дишат слободно. Веќе грлото ме боли од таа маска. Ние сме горе у Швајцарија и горе маската не е обавезна да се носи на отворено, само на автобуски станици, дека има не затворен простор, ама и на отворен простор, дека што се станици за јавен превоз и негде дека што има повеќе гужви, а иначе така не е обавезна маската секаде да се носи. Јас тука кад дојдев, чинам, грлото ме жеже веќе од маска носене. Тука мислам, па нарочно у парку нема никаква опасност. Па, не сум конкретно определен. Добро би било да не се носат, ми сметате на мене. Но ако има потреба, ќе ја носиме понатаму. Јас мислам дека не треба. Нема потреба. Зашо? Има ли потреба за вонка маска? Нема потреба. Гужва, кад влеваш? У гужва, да, може. Маска и натаму ќе мора да се носи во затворени простори и во јавен превоз. Новата одлука на Комисијата за заразни болести предвидува организирање прослави и свадби на летните тераси од угостителските објекти, со присуство на најмногу 100 луѓе. Публиката ќе може да присуствува на спортските натпревари, но капацитетот ќе биде ограничен на 30%. Полицискиот час и натаму е на сила, од полноќ до 4 часот наутро.